Подготвувајќи се за пролетниот дел, екипата на фудбалскиот второлигаш Осогово во Коцани се сретна со тимот на третолигашот Китго Пехчево. Ова беше средба на старите ривали, кои до минатата сезона се натпреваруваа во Третата лига Исток, а сега се на различни фудбалски страни, но веќе од наесен, можеби повторно ќе бидат во иста, но второлигашка конкуренција. Тимот на Осогово очигледно помладен, но со квалитетни играчи, засилен, прв дојде во водство од 1:0 со голот на Тоше Манов уште во почетните минути од мечот. Играчите на Китго рамноправно парираа, а во некои моменти и беа подобри од домаќинот, создавајќи повеќе шанси за гол кои не беа искористени. Сепак, во финишот на натпреварот дојде до израз подобрата физичка подготвеност на играчите на Китго, кои направија пресврт постигнувајќи два гола. Најпрвин, по сосема заслужено досудениот пенал, Бобан Марич израмни на 1:1, за да во судиското продолжение Бобан Марич постигне уште еден гол за конечен резултат Осогово Китго 1:2. До стартот на пролетниот дел на 4 март, играчите на Китго ќе одиграат уште еден контролен меч, и тоа во сабота, 24 февруари, со екипата на Детонит од Радовиш. Ова ќе биде натпревар помеѓу првопласираните екипи, Китго Пехчево во Трета лига Исток и Детонит, лидер во Трета лига група Југоисток. Натпревар ќе се одигра на стадионот во Белобродо со почеток во 12 часот.